По пожарот кој избувна на Галичица, кога наводно се слушнале преку 20 експлозии и по изјавата на првиот човек на Центарот за управување со кризи, дека не е безбедно гаснењето со луѓе и хеликоптери поради големиот број мини и експлозиви, беше најавена акција за пронаоѓање и уништување на неексплодирани убојни средства. Но акцијата на опожарениот дел на Галичица се сведе на 4-дневна активност која спроведуваат две лица, а се пронајдоа само една артилериска граната од 60 милиметри и една рачна бомба од Првата светска војна. Ова активност не е за чистење на теренот, речеме на Галичица. Ова беше активност предвидена двајца, јас и еден колега. Излеговме да го преконтролираме оној терен кај што пожарот поминал, надевајќи се дека со поминувањето на пожарот, дека вегетацијата е сега изгорена, така да визуелно пребарувавме да видиме дали има некаков остаток. Од она што ние го видовме на терен, немаме сознание дека се случиле такви работи, бидејќи не видовме траги, да речеме, од некаква си така поголема експлозија, што не исклучува можноста дека навистина се случило, може би експлозија на некој, да речеме, неексплодирано средство кое горе било како за остаток. Јас би бил многу среќен доколку нема повеќе неексплодирани убојни средства на Галичица, но длабоко сум убеден дека не е така, вели Антонио Додевски од Планинарската спасувачка служба. На планината не може да има мапа бидејќи не се работи за минско поле, но мислам дека е невозможно да се направи комплетно чистење на планината од овие средства. Тоа би било процес кој би траел многу години. За да се направи темелно пребарување на теренот, треба да се работи во строго дефинирани квадранти, поставени на топографска карта и секој квадрант детално да биде прегледан, што е многу долга работа. Самиот пристап до некои делови од планината, кај што треба да се пребарува, е по 4-5 часа пешачење, значи за да се стигне до местото. Понатаму мене не ми се познани техниките на отстранување. Дали тие е возможно и дали е безбедно да се носат во ранец на грб, бидејќи дел од нив нема како поинаку. Или ќе треба да се носат на грб, или ќе треба со воздухоплов. Додевски кажа дека често наоѓаат неексплодирани убојни средства на Галичица, кои не се опасни доколку не се чепкаат, но во случај на пожари ситуацијата е апсолутно небезбедна. Од Дирекцијата за заштита и спасување пак вела дека немаат опиплив доказ дали и каде има убојни средства на Галичица. Ова го отвора прашањето дали на вистина беше необходно вклучување и на еден хеликоптер на воздухопловниот винг и дали неексплодираните убојни средства беа само изговор за неуспешното гаснење на пожарот кој со денови беснееше на Галичица се додека не заврна дожд.